дали субвенциите кои ги добиваат земјоделците се соодветни за да им помогнат да се справат со климатските промени? Зашто им треба финансиска поддршка која до сега не ја добиле? Субвенциите сега кои што се дават нели во на земјоделците се за одржување на сите насади и тие се субвенции за одржавка на или на лозови и овошни насади и за инвестирање во нови нели работи во инвестирање во земјоделството. Но бидејќи дали се доволни беше прошлата? Но бидејќи откупните цени со години, една декада и повеќе, се пониски од производните цени на земјоделците, тие не можат да инвестираат во заштитни мерки од климатските промени. Затоа се потребни уште поголеми подршки, како што напоменав од домашните програми, програмата за национална програма за земјоделство, од ИПАРД програмите со повисока поддршка, која што